Добар ден, како што веќе знаете, во изминативе неколку дена градот Скопје во соработка со општините во состав на градот Скопје спроведува голема акција за летно чистење на нашиот град. Денеска сме присутни во скопските општини Аеродром, Гази Баба, овдека каде што се наоѓаме, Чаир, Бутел и Шуто Оризари. Во текот на оваа акција целокупниот градски потенцијал се става на располагање на општините. Наша крајна цел е да извршиме потемелно чистење, отстранување на дивите депонии кои што се наоѓаат внатре во самите општини, да помогнеме на општините во уредување на зеленилото, меѓутоа и санација на ударните дупки по споредните улици. Исто така со техниката со која што располагаме вршиме и миење на споредните улици во нашиот град. Како што веќе информиравме, во секоја од општините кои што се предмет на ова темелна чистење на градот, постојат по три пункта во кои што граѓаните ќе може да го одлагаат кабастиот отпад, кој што деновиве ќе биде подигнат од страна на комунална хигиена. Меѓутоа е многу битно, веќе со општините разработуваме план да имаме три до пет локации во рамките на секоја општина, каде што во точно определен ден граѓаните ќе може без надоместок да го оставаат кабастиот отпад, а градските комунални претпријатија да го подигаат. Грижата за добрата, грижата за здравата животна средина е грижа на секој од нас, нас како институции, меѓутоа и на секој граѓанин поединечно. Апелирам до граѓаните да се придржуваат до начинот на депонирање и времето на депонирање на отпадот, бидејќи само малку ни треба за да имаме едно многу поубаво и почисто Скопје. Овде конкретно во Гази Баба, во последниве три дена во подножјето на парк Шумата имаше обиди да се извршуваат определени градежни активности. Инспекторатот на град Скопје, инспекциските служби на општина Гази Баба и Секретаријатот за внатрешни работи при град Скопје изврши идентификација на потенцијалните, да ги речем, инвеститори. Сопствениците на локацијата ќе бидат повикани на информациски разговор, стопирани се градежните активности, сообраќајната полиција ги идентификуваше возилата и од понеделник натаму ќе издадеме задолжение во рок од три дена да биде отстранет песокот овдека кој што е нанесен во овие неколку дена. Во спротивно, песокот ќе го отстрани улици и патишта на сметка на сопствениците на парцелите. Нема да дозволиме дивеење низ градот, нема да дозволиме секој кој што мисли дека може нешто да направи надвор од законот, да таква работа му биде дозволена. Едноставно не можеме да правиме компромиси, особено не на такви сензитивни места како што ни е парк Шумата овде во Гази Баба.